Електричните автомобили стануваат сѐ попривлечни за електронските гиганти. После Huawei, Xiaomi и Sony, сега и Sharp зачекори на овој терен. Но за разлика од другите, тој избра сегмент кој е во изумирање и во соработка со тајванскиот Foxconn го подготви концептот со криптична ознака LDK+. Зад неа се кријат амбициозно замислените планови за возила со интегрирани напредни технологии кои ќе ги направат паметни, особено што семејно ориентираните купувачи ќе знаат да ја ценат. Вештачката интелигенција засега е видлива само преку 65 инчи големиот екран сместен во задниот дел од возилото, чии системи може да управуваат и со електричната енергија во домот на сопственикот на возилото. Мора да признаеме дека сета замисла изгледа префутуристичка и времето што е пред нас треба да потврди дали има реална основа. Затоа, сега ова ќе се смета само како идеја од која еден ден можеби ќе се изроди нешто практично применливо.